Председателите на владите на Република Македонија и на Република Бугарија Зоран Заев и Бојко Борисов денеска во Струмица председаваа со заедничката седница меѓу владите на двете земји. На седницата беше подпишана заедничка декларација од првата средба меѓу владите на двете земји, во која се нотирани заложбите за унапредување на соработката во сите сфери, како и уште 9 договори, меморандуми, аранжмани и протоколи за соработка, што ги подпишаа ресорните министри и директори на агенции. Според експертите, Зоран Заев сака да ги реши сите прашања со соседните држави, за да ги деблокира евроатлантските процеси и додаваа дека ова се домашни задачи за премиерите на државите од Западен Балкан, чија аспирација е членството во Европската Унија. Универзитетскиот професор Мерсел Билјали вели дека дојде време да се заборави историјата на поделби и дека малите држави на Балканот треба со заеднички економски и политички сили и заеднички да целат кон евроинтеграциите. Мислам дека за ова стојат релевантни меѓународни фактори. Значи, директно е поврзано со геополитиката и интересите на регионот. Мислам дека САД игра голема улога заедно со помошта на официјален Брисел. Нормално дека се работи на тоа што на албанската јавност не и се прикажува сите страни во врска со кредирањето на заедничкиот пазар на Западен Балкан. Во водењето на надворешната политика, главно кога станува збор за соседните држави, според аналитичарот Сашо Ордановски, многу е важно да се создаде доверба за подобрување на заладените односи од минатото. Тој вели дека овој феномен порано успешно го практикувале и поразвиените земји. Европската Унија и НАТО инсистираат дури на симбогични потези на пријателство и мислам дека таа пракса се надополнува и со овој вид на симбогични потези, а тоа е да се види и во двете јавности, па и во пошироката јавност, значи не само јавностите на земјите кои што имаат овој тип на состаноци, дека нивните политичари воспоставуваат лична доверба, дека се во можност да ги решаваат заеднички прашањата и дека на тој начин воспоставуваат политика која што е политика на пријателство, а не политика на конфликт. Исто така, освен средбата со бугарската влада, македонската влада ќе оствари средба и со албанската влада на 13 декември во Поградец. Во пресрет на билатералните средби, владиниот кабинет на премиерот Заев ќе оствари средба и со косовската влада, додека во февруари следната година е предвидена средба и со српската влада.